Вести на канал 8. Добар ден. Просторот во местоста Колерски гробишта конечно ќе добие урбанистичко средување, односно ќе се санира теренот што е претворен во депонија. Од општината планираат да вложат над 2,5 милиони денари за да се изгради повеќенаменско спортско игралиште. Околу 45.000 евра ќе чини изградбата на мултинаменското спортско игралиште во местноста Колерски гробишта во Кочани. Општината ја заврши првата фаза од тендерот за избор на изведувач на градежните работи и по завршувањето на остатокот од процедурата би требало кон крајот на јуни или почетокот на јули да започнат активностите на терен. Според техничката спецификација за спортското игралиште, се предвидува тоа да зафаќа површина од околу 1300 метри квадратни, при што како комплетен објект треба да овозможи услови за надпревари во кошарка, ракомет и мал фудбал. Исто така предвидено е да се уреди и детско забавно игралиште на површина од околу 50 метри квадратни и на истото да бидат поставени тобоган, лулашки и други реквизити изработени од стакло, пластика и дрво. Дополнително, како придружна содржина, планирано е уредување на бехатон пешачка патека до двете игралишта, што ќе биде долга 90 и широка 2 метри. Целата активност за уредување на просторот доаѓа по повеќекратни реагирања на граѓаните што живеат во непоседна близина, затоа што некогашната зимзелена шума одамна е исечена, а просторот е претворен во депонија. Реакциите беа пренесени на една од седниците на Советот на Обштината со барање на надлежните да преземат мерки поради узурпирање на земиштето. Место е цело узурпирано таму. Не знам, да, сега, пред 4-5 дена, узурпиране целиот дел таму, у Колерските гробишта. И градот и оградено со жици, со мрежа, викнаа булдожери, израмнање целиот тај дел таму. Мислам, викам да не реагира Обштината нешто на некој да не е дал да работи, да... Зато, освен средувањето на земиштето што е во државна собственост, пред половина година граѓаните реагираа и за оштетената комунална инфраструктура, односно за истекување на фекалии од оштетена канализацијска шахта во непоседна близина на местноста Колерски гробишта. Беше речено дека проблемот чека решение затоа што кај спојот на улиците Цветан Димов и Наум Неумовски Борче се создавал голем поток од смрдлив отпадна вода, што при секој пообилен дошт им влегува во дворовите на жителите од овој дел на населбата. Пожар избувнал во куќа во Виница, при што целосно изгорел мебелот и алатот што се наоѓале во една од просториите. Со интервенција на пожарникарите огнот е локализиран, а увид во настанот извршила екипа од Виничката полициска станица. Во средата попладне, во куќа на улицата Партизански одреди во Виница избувнал пожар, што за среќа со ефикасна интервенција не се проширил и не предизвикал поголема опасност за околните објекти. Според информацијата од Министерството за внатрешни работи, огнот избувнал околу 14 часот и 30 минути во подрумските простори од семената куќа на ДЦ и НЦ. Поради лесно запаливите материјали што се наоѓале во близина, пожарот брзо се проширил и зафатил дел од пукукинината. При тоа, додека да интервенира екипа на територијалната противпожарна единица, веќе целосно изгореле мебелот и разновиден алат што се наоѓале внатре. Увид на местото на настанот извршила екипа од полициската станица Виница, при што е констатирано дека околу 10 часот ДЦ бил во една од подрумските простории каде работел со алат за лемење. Откако завршил, лемилицата ја исклучил од струја, но ја оставил на стиропор што се наоѓал на работната маса, пошто настанал пожар кој ја зафатил целата просторија. Пожарот бил локализиран од страна на територијалната противпожарна единица, а дополнително треба да се утврди висината на штетата што е предизвикана од огнената стихија. Угостителските објекти во Виница со продолжено работно време од 2 часа за празникот на градот Павловден. Исправноста на водата за пиење во населените места и понатаму е проблем кој се решава, но се уште анализите покажуваат присуство на бактерии кои можат да бидат опасни по здравјето на луѓето. Одржана 40-тата седница на Советот на Општина Виница. Угостителските објекти во Виница, Павловден, патронот на градот, ќе можат да го искористат да работат со продолжено работно време од 2 часа. Наместо до 12, работното време Советот едногласно им го продолжи до 2 часот по полноќ.
наместо целосен извештај од работењето на полициската станица во Виница. Пред советниците беше презентиран само извештајот за работата на сообраќајното одделение во Виница за 2015 година, според кој за 11% се зголемени сообраќајните незгоди во однос на 2014-та. Советниците побараа посилни интервенции во контрола на малолетниците, кои дивеат со моторите по улиците, а казните во висина од 200 евра паѓаат на товар на родителите. Од полициската станица се пожалија на намалениот капацитет на луѓе кои се ангажирани надвор од општината, а не се во можност да ги сервисираат своите обврски кон граѓаните. Исправноста на водата за пиење во населените места и понатаму е проблем кој се решава, но се уште анализите покажуваат присуство на бактерии кои можат да бидат опасни по здравјето на луѓето. Анализите кои ги разгледуваа советниците се од месец март, а во почетокот на април во неколку населени места се интервенираше со фотоволтаични панели за автоматско хлорирање на водата, како и со поставување цистерна во село Грлани. Очекувањата се дека следните резултати кои ќе ги прави Центарот за јавно здравје треба да бидат негативни. Советот одобри 70.000 денари за ракометниот клуб Торо Спорт, кој беше домакин на финалето за избор на шампион во пионерската конкуренција, а чии членови како освојувачи на сребрениот пехар во национални рамки се наградени од општината и градоначалникот Дончев со тридневен престој во Банско, Бугарија. Советот го усвои и извештајот за работењето на кошаркарскиот клуб Славчо Стојменски, како и предлог програмата за работа на комисијата за еднакви можности на жените и мажите за 2016 година. Беа разгледани и прифатени неколку барања за утврдување правен статус за бесправно изградените објекти на неколку баратели од Виница, а градоначалникот Дончев најави воредна седница за разгледување на локација во општина Виница, која би била најпогодна за изградба на долго најавуваната регионална депонија. Пет крводарители од Кучани над 100 пати во својот живот ја дарувале скапоцената течност да спасат нечиј живот. На редовната крводарителска акција што се одржа во просториите на општинската организација на Црвениот крст, рекордерот во крводарување од Кочани Коце Коцев крв даруваше по 161 пат. Над 30 граѓани од истокот повеќе од 100 пати во животот дарувале крв и со тоа спасиле туѓи животи. Од нив 7 се во Штип, а 5 во Кочани. 61-годишниот пензиониран полицаец Коце Коцев е еден од петмината во Кучани, кој на редовната крводителска акција во Обштинската организација на Црвениот крст скапоцената течност ја даруваше по 161 пат. Крв дарува од негови 17 години. Се подсетува на неговото прво крводарување. Па првото дарување беше прво малку смешно. Прво кажував дека сум 53-то годиште роден, не 55-то, за да земат. А причината беше да се ослободиме од физика, пошто ставаше кецове. А после тоа веќе причините беа други. Хемијата се уште не е на ниво за да за мене со нешто друго. Крвта, крвта е лек кој треба да се даде. Тоа се не купува, а потреба има. И сега ако секој втор здрав граѓанин на нашата држава даде бар поеднаш во живото за потребите од крв ќе бидат секој пат задоволени. Коцев се подсети на случај кога од работа на службена должност при сообраќајна несреќа веднаш се упатил да спаси живот. Службата ми беше полицајска и имаше една сообраќајна незгода тешка и од лице местото беме поеден директно во медицински центар за да даруваме крв. Чувството да се дарува крв и да се спаси живот е многу силно, вели крводарителот од Кочани Петар Делчев, кој на крводарителската акција крв даруваше по 105 пат. Се осекам добро, ако се осекам и дарувам крв за да спасам и човечки живот. Тие прв пат што ќе дојдат крв да дават слободно да легнат и да подадат раката да даруваат крв. И сигурно по-добро ќе се чувствуваат. Редовната крводарителска акција во Обштинската организација на Црвениот крст Кочани протече добро и дарувани беа околу 30 единици крв. Наградените ученици од Државниот надпревар на млади музичари 2016 што се одржа во Скопје, во фоајето на Економскиот факултет во Кочани одржаа концерт. Се представија сите ученици на инструментите што се изучуваат во училиштето, а присутни беа и учениците што освоија награди по солфеш.
Од 150 ученици кои учат во Основното музичко училиште Ристо Јуруков, 30 учествуваа на државниот надпревар на млади музичари 2016-та, што се одржа во Скопје, и сите се вратија со освоени награди. Во фоајето на Економскиот факултет во Кочани, пред многобројната публика одржаа концерт. Сите постигнаа солидни, добри, успешни резултати. Многу награди донесовме, задоволни сме дека од 150 ученици во училиштето, 30 ученици се представија на државниот надпревар. Од нив учениците сите го поминаа првото и второто ниво и сите достигнаа до највисокото државно ниво. И не само учество на државен надпревар. Учениците од ово училиште годинава одржаа и повеќе меѓународни концерти. Следуваат уште неколку надпревари до завршувањето на учебната година. Меѓу нив е и меѓународниот надпревар Охридски бисери, што ќе се одржи во Охрид. Во училиштето се изучуваат две програми, каде што учениците кои што свират на пијано и виолина започнуваат од 6 годишна возраст, а на останатите инструменти започнуваат од 9 години. Ова е ваше време, е насловот на книгата на авторот Десанка Николова, што синоќа беше промовирана во Основното училиште Никола Карев. Промотор беше поетесата Лила Арсова од Вилес. Промоцијата е во организација на Здруженијето за култура, наука и обштествени дејности Стари поток од Кочани. Пред учениците беше промовиран и литературниот хуманитарен караван. Патувачкиот литературен караван престојуваше во Кочанското училиште. Учениците од Основното училиште Никола Карев присуствуваа на презентацијата на караванот и на поетесата магистер Десанка Николова и низината стихозбирка со наслов «Ова е наше време». Презадоволна сум од средбата, особено ми е драго што денес имав можност да се представам пред публиката во Кочани пред учениците од Основното училиште Никола Карев, затоа што прв пат сум во Кочани. Се надевам дека преку оваа средба ќе успеам и успеав да им се доближам на учениците и да се наметнам полека како еден од помладите автори, затоа што сум релативно млад автор во македонската литература, анонимен за децата, поготово тука во Кочани и во другите градови на републиката, и дека ваквите средби ќе продолжат. Промотор на книгата беше поетесата од Велес Лила Арсова. Самата книга «Ова е ваше време» представува патување на детето низ времето од најмало до возрастна личност, да кажам. Ова е книга која што е наменета за најмалите, за дадите, за батковците, па за бабите и дедовците. Чекорот во книгата, пишувајќи дел по дел писателката, го поделила во 6 циклуси, кои што секој за себе представува еден свој дел, но сето тоа е поврзано и слеано во една целина, затоа што детството е период на кој што сите ние, па и возрастните личности, да кажам, сакаме да се сеќаваме на него. Писателката Николова на убав начин ги воведува децата во значењето од конзумирањето на здрава исхрана. Во книгата зборува за месеците, времето поминато во училишните клупи, па се до љубовта кон татковината и семејството. Организатор на поетската средба е Здруженијето за култура, наука и обштествени дејности Стари поток од Кочани. Поетеса која што сакавме на некој начин преку нашето здружение да им ја доближиме на најмладите и се надевам дека ќе продолжиме со тој тренд на сближување на писателите кон соучениците, односно во училиштата, и се надевам дека нема да останеме само на промоции на книги, и на автори, туку ќе го збогатиме. Значи, дејността на Стари поток ќе биде збогатена и со други активности. Караванот со представување започна од градот Кочани, а ќе посети и други градови. Следната средба е закажена за Штип, откако прво ќе ги посети сите основни кочански училишта. Караванот е хуманитарен и поетесата донираше дел од своите книги, како и играчки во целодневниот престој во училиштето. Хуманитарен турнир во мал фудбал организираа кочанци за помош на Методи Митев. За учество се пријавија 9 екипи и беа собрани 9000 динари. На игралиштето во населбата Сиви дом во Кочани беше организиран хуманитарен турнир во мал фудбал за собирање средства за помош на Методи Митев. Кочанци и овој пат ја покажаа хуманоста и донираа за 33 годишниот Митев. Секоја екипа донираше по 1000 денари, со што се собраа вкупно 9000. Освен турнирот во фудбал, кочанци подаваат рака за својот сограѓанин со организирање и на други хуманитарни настани. Митев истакнува дека и покрај бројните хуманитарни настани што се организирани за него,
Пари за потребната операција во Кина недостасуваат уште многу. Тој јавно се заблагодари на сите хумани граѓани што несебично даруваат за негова помош. До сега на сметката имам соберено 6575 евра. Добре, а се колку ми потребни 28000 евра. И така да сега ќе искористам приликата да дадам јавно еден апел за помош до бизнис секторот, да може, ако сакаат, да се уклучат и они, да можеме да ги собереме парите, да можем да отидам на операција, пошто болеста почнува да ми напредува, да ми се шири, а така да со овоа темпо на собирање, на организирање, минимум ќе ми треба 4-5 години да ги соберам парите, а за 4-5 години со болеста моја може да се случат многу други проблеми. Организаторите на хуманитарните настани најавија дека не застануваат тука. Ке организираат уште многу хуманитарни настани за помош на нивниот сограѓан. Следува информацијата од спортот. 8 каратисти, членови на карате клубот Партизан од Кочани, викендов ќе учествуваат на Балканското првенство во детска конкуренција, што се одржува во Белград, соседна Србија. Тие се дел од репрезентацијата на Македонија и ќе настапат во категории на кати и борби. 8 најмлади каратисти, членови на карате клубот Партизан од Кочани, ќе ги бранат боите на репрезентацијата на Македонија на 21-то Балканско карате првенство за деца, од генерациите од 2002 до 2005 година. Домакин на правенството е Белград, а според информациите од организаторот, се очекува да настапат околу 1000 млади каратисти од 12 балкански држави. Тие ќе се надпреваруваат во дисциплините кати и борби. При тоа, нашата репрезентација е меѓу најбројните, односно ќе учествуваат 119 каратисти од повеќе клубови во земјата. Како представници од карате клубот Партизан, за Белград отпатуваа Мартина Шахинова, Ѓорги Петров, Роберто Здравковски, Кристијан Грозданов, Ангел Митев, Ива Таушанова, Давид Пецов и Благоја Тасески. Со оглед на досегашните нивни постигнувања и успеси, може да се очекува дека и од Балканското првенство тие ќе се вратат со повеќе освоени трофеи. Инаку, првите елиминацијски надпревари во категоријата кати во поединечна конкуренција се в петок и сабота, додека настапот во екипна конкуренција е в недела, која ќе биде и завршната церемонија со прогласување на победниците и доделувањето на медалите. Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Останете со нашата програма. Довидување.